Здруженијето на новинарите на Македонија и Независниот синдикат повикаа на солидарност со колегите од Утрински весник, откако раководството на МПМ вчера им постави ултиматум или отпуштање од работа или целосно затворање на редакцијата. Судбината на весникот, кој постои од 1999-та, е неизвесна. Општина Центар поднесе кривична пријава против претседателот на Кривичниот суд Владимир Панчевски и уште две лица за кривично дело бесправно градење, соопштија од општината. Панчевски и неговото семејство пред неколку дена самоиницијативно урнаа дел од објектот во близина на градскиот плоштад во Скопје. 225 милиони Американци со право на глас денеска одлучуваат кој ќе биде 45-тиот претседател, кандидатката на демократите Хилари Клинтон или на републиканците Доналд Трамп. Се гласа на територија поделена во четири временски зони, а резултатите по европско време се очекуваат утре изутрина. Европската унија изрази огромна загриженост во врска со најавите за воведување смртна казна, затворањето медиуми и апсењето новинари, опозиционери и парламентарци во Турција. Во изјавата на високиот претставник на Унијата за надворешна политика се бара од властите да обезбедат почитување на човековите права и владеење на правото.